Исто и со овој амандман барам 200.000 евра да се одделат од буџетот за да се изработи студија за валоризација на планината Ограштен, затоа што таква постапка, таква студија е потребна за Огражден да се прогласи за заштитено подрачје. Огражден континуирано десетина години е под напад на профитери кои што таму сакаат да отворат рудник на смртта во близина на селата Иловица и Штука. И народот ваквиот рудник го нарекува рудник на смртта. Ова, ако се отвори ваков рудник, тоа директно и индиректно ги загрозува Струмица и Струмичка котлина. Тоа е котлина која што има 72 живи села и евентуално отварање на овој рудник има потенцијал за катастрофални последици по овој регион. Таму се планира огромно хидројаловиште со брана во висина од фантастични 276 метра. Тоа е највисоко предвидена брана на хидројаловиште во светот, а во хидројаловиштето ќе има отрови од преработката на металичните минерали, тие ќе испаруваат во воздух, преку врнежи ќе се враќаат во поле, ќе понираат во водите, ќе ги загадуваат и тоа е директната закана. А индиректната закана е што тоа е таму трусно подрачје и ако фати земјотрес и таа брана пукне, тоа ќе ја поплави со хидројаловина цела Струмичка котлина и тој регион ќе стане сцена од хорор апокалиптичен филм и таа средина нема да може да се оправи во наредни 1000 години. Затоа барам овој амандман да се прифати со цел да може да се изготви оваа студија. Благодарам.